Денеска во Кочани се одржа јавна дебата со граѓански организации од Општина Кочани за приоритети на проекти со цел успешна соработка и имплементирање на проекти кои се од интерес на граѓаните и општината. На дебатата беа разгледани приоритетите од областта на туризмот, социјалната инклузија, заштита на животната средина и младински иницијативи. Оваа дебата е во рамките на проектот Reload 2, што го реализира Општина Кочани со програмата за локална демократија UNDP. Иначе е регионална иницијатива која покрај нашата земја истиот проект се спроведува и во Босна и Херцеговина, Косово, Албанија, Србија и Црна Гора. Инако е 4 годишен проект, за овие 4 години ќе соработуваме со 8 општини, Кочани е една од општините кои што беа избрани на јавен повик, и ќе работиме со општините на транспарентен начин на финансирање на граѓански организации од општински буџети. Меѓутоа и ќе работиме во насока на подобрување на соработката меѓу граѓанскиот сектор и општините, се со цел подобро спроведување на проекти и давање услуги на граѓаните кои ќе бидат насочени во развојните цели на територија на општина. Денес сме тука на прв настан кој што го организираме со цел да дефинираме јавни приоритети со кои што ќе се дефинираат целите кои што ќе бидат дел од всушност приоритетите од јавниот повик кој ќе биде објавен идната година, и со тој повик ќе бидат поканите граѓанските организации да аплицираат со проекти. Со оваа дебата ќе се потикне на дамошно унапредување на соработката со граѓанските организации, зашто Советот на Општина Кочани донесе одлука за кофинансирање проекти на граѓански организации во рамки на јавните повици кои се организирани преку регионалната програма за локална демократија 2. Предвидено е 20% кофинансирање на проектите од страна на локалната самоуправа од вкупниот износ на средства на граѓанските организации, што ќе бидат распределени во следните 3 години во износ од околу 80.000 долари од програмата за локална демократија. Се работи за сума од 80.000 долари кои треба да бидат поделени за добро сработени проекти на невладените организации, граѓански здруженија во Општина Кочани. Со тоа мислеме дека Општина Кочани ќе подобри соработката со граѓанските организации, ќе го виде бенефитот околу спроведување на проектите во Општината, а другиот бенефит ќе го виде граѓанската организација со добро сработени проекти да дојдат до средства за реализирање на проектот и одржување на граѓанските организации. Така да, освен овие 80.000 долари што ќе бидат поделени на граѓански организации за добро направени проекти, и има околу 40.000 долари за младински, наменети за младите проекти, така да во тие околу 130.000 долари во 3 години ќе бидат распределени, и 80% се средствата од UNDP, а 20% од буџетот на Општина Кочани. На дебатата денеска присуствуваа представници од сите граѓански организации од Општина Кочани, кои дадоа своји идеи од повеќе области.